Да се избегнува употребата на пиротехнички средства, предупредуваат од Територијалната противпожарна единица. Неретко употребата, најчесто на петарди, придонесува за сериозни повреди. Нивната употреба е и најизразена во периодот пред и за време на новогодишните празници и во голем број случаи од страна на малолетници. Затоа апелот е кон сите граѓани, односно кон родителите и кон нивните деца, да не купуваат пиротехнички материјали од улици, него да зимаат пиротехнички материјали од овластени, нели, продавници. Не се знае која е количината на барутното полнење во самите пиротехнички материјали. Со тоа може би да има преголема доза на барутно полнење и при самото запалување неточно активирање на пиротехничкиот материјал. Петардите не се единствените производи кои можат да придонесат за проблеми. Од противпожарната единица апелираат граѓаните да бидат претпазливи и во своите домови. Мало невнимание може да предизвика проблеми кога се работи за украсните сијалички. Кога се присутни во куќата или во станот, тогаш да ги уклучуваат тие светлечки ламби и кога више завршува ноќта, да не остануваат и преку ден, ради тоа што сето тоа се оптеретува и може да дојде до запалување. Граѓаните велат од пожарната единица да бидат внимателни и да ги почитуваат предупредувањата на надлежните кога се во близина на украсните елементи поставени низ градот.